Почитувани граѓани, почитувани медиуми. Државниот и националниот интерес на граѓаните треба да биде заеднички именител на сите одговорни политичари, на сите одговорни политички партии во македонското општество. За жал, она што јавноста може јасно да го види е дека Христијан Мицкоски не е тоа. Со своите неодговорни и недржавнички постапки, Христијан Мицкоски ги поткопа, ги загрози националните позиции во однос на Бугарија, и тоа во клучни моменти. Христијан Мицкоски учествувал на конгрес на ЕПП, на кој што е усвоена резолуција која што, иако повикува на почеток на преговорите со Европската Унија, во еден дел оваа резолуција, почитувани, ги содржи ставовите на Бугарија. Тоа е тврдењето во дел од резолуцијата на ЕПП дека не сме ги почнале преговорите со Европската Унија затоа што не биле постигнати опипливи резултати во однос на спроведувањето на билатералните договори со Бугарија. Ова не само што се ставови на Бугарија. Ова, почитувани, е во целосна спротивност со резолуцијата за македонските позиции и црвени линии, донесена во Македонското собрание и поддржана од сите партии. Македонската резолуција во член 4 повикува на уважување на вложените напори од наша страна за исполнување на критериумите. Мицкоски, почитувани, сосема спротивно на македонската резолуција за нашите црвени линии, тоа го негира. Ова е апсолутно газење врз резолуцијата и поткопување на државните позиции. И наместо да излезе пред граѓаните, да одговори зошто прифатил резолуција спротивна на македонската резолуција, Мицкоски реши со денови да молчи и реши со денови да се крие. Тоа, почитувани, води до заклучок дека Мицкоски свесно го направил тоа. Мицкоски ќе остане запаметен по тоа како ги рушеше државните позиции во однос на Бугарија и како ги предаде македонските национални интереси. Националното единство и потребата од заедничка одбрана на државните интереси во однос на Бугарија се срушени токму од Мицкоски. И граѓаните тоа го знаат. Република Северна Македонија ги исполни сите услови за почеток на преговорите со Европската Унија, а нивното незапочнување е само поради блокадите на Бугарија. Дури и со одлука на Европскиот совет е потврдено дека ги имаме исполнето сите услови за почеток на преговорите. Тоа е факт признаен и факт потврден од сите. Ниту еден обид на Мицкоски тоа да го поништи, да го поткопа, да го уништи, нема да успее. Ви благодарам.